Наместо казни, Охридската полиција денеска делеше новогодишни лампиони. Идејата на портпаролот на СВР Охрид Стефан Димовски е со символичен подарок да се предупредат охриѓани и бројните туристи внимателно да возат во текот на новогодишните празници. Порачуваме граѓаните да се воздржат од употреба на петарди и друга пиротехника, да се воздржат од употреба на алкохол и да не управуваат моторни и други возила под дејство на алкохол. На овој начин сакаме сите заедно да придонесеме новогодишната ноќ да помине на најбезбеден начин и да остане во сеќавање на сите нас. Гостите прво збунети, а потоа во одушевени од необичниот гест на полицијата. Моли сир за ме Македонија. Кут. Правда вам кажам, баш сум изненаджена. Супер, стварно. Хвала, хвала још једно. Јако лепо, добро је. Добро је кај не кажњавају. Инако Охрид денес е преполн со туристи. Новата година на брегот на Охридското езеро ќе дочекаат туристи од земјави и од регионот. Најбројни се гостите од Србија, Албанија, Бугарија, Црна Гора и Хрватска. Аранжманите многу рано се продадо ова година и навистина е убаво кога еден месец однапред хотелските капацитети се исполнет. Мислам дека ќе биде една одлична нова година во Охрид. Охрид ветува богата забава. На градскиот площад величествен масовен дочек со Калиопи, Боби Мојсовски, Викторија Лоба, Компас Бенд и охридските чалги и Билјана Јуниор, но и многу естрадни уметници и музичари во охридските хотели, кафулиња и ресторани.